Пожарите во Македонија продолжуваат да се шират. Членот на Комитетот за управување со кризи Златко Петровски информира дека неколку куќи изгореле поради пожари, дека жителите на тие места се евакуирани од страна на припадници на арма. Според Петровски, ниту еден член од управата за заштита и спасување не е на терен. Тој додава дека кризата може да се реши само со прогласување на воредна состојба во оваа зона и со помош од странски земји. Попрашање се животите на луѓе, попрашање се имотите на луѓе, попатени се многу села, крајно критично, и навистина не знам како ќе се изведе оваа криза, доколку многу брзо не се реагира со страна на македонската влада. Во меѓувреме се појавија и помали пожари на неколку локации и еден поголем пожар кај Патишка река. Екипи на управата за заштита и спасување успеала да го изгаснат пожарот кој се појави во таа зона завчера, како и пожарот во село Мура на општина Студеничани. Директорот на управата за заштита и спасување Шабан Салиу рече дека на располагање имаат 3 авиони и 3 хеликоптери, и тоа еден од Арама, еден од Турција и еден од Бугарија. На 300 хектари гори во македонски брод, активни, ви кажав дека имаме таму активен пожар, имаме кај Чашка активен пожар, имаме во Гостивар активен пожар и нискостеблесна шума, незначително за мене е, гори во Крушево, овде на Патишка река. Инако многу села во Македонија остана изолирани и без електрична енергија поради огромните штети од пожарите која зафатија земјата.